Градоначалникот Шадиев и министерот за финансии Зоран Ставревски го означија финиширањето на два инфраструктурни проекти. Денеска на пладне официјално беше пуштен во употреба водоснабдителниот систем за езерото Младост. Се работи за вкупна инвестиција од над 1 милион евра, при што реализирани се два проекти. Првиот е водоснабдувањето и поврзувањето на езерото Младост со градот Велес и сите населени места што гравитираат во ова подрачје, што за околу 3 до 4 илјади граѓани се обезбедува чиста вода за пиење и истовремено се овозможува да се искористи економскиот потенцијал на езерото Младост, односно целото крајезерско подрачје да биде атрактивно за вложување во делот на изградба на населба, викенд населба и користење на инфраструктурните содржини за рекреација и слично, сиот потенцијал на езерото Младост да биде максимално искористен. Ставревски и Чадиев информираат и дека финиширал проектот за промена на јавното осветлување. Го затвараме проектот со јавното осветлување во Велес, промена на светилките со штедливи економични светилки, кој што го изведе фирмата Свем Инженеринг, и тој проект ни е во висина од 20 милиони денари, а додека цевководот го работеше Вардар градба. Со тоа овие два проекти, два ги донесовме во завршна фаза, проектиот кој што ќе има бенефит од повеќе аспекти. Првиот бенефит е со водоснабдувањето, снабдување со здрава, чиста вода за пиење за населените места, со перспектива да продолжиме према Сујаклари и Комарино и Мамучево во наредната фаза. И вториот проект кој веќе имаме бенефит, почна да се враќаат средствата назад. Вицепремиерот и велешкиот градоначалник велат дека овие два инфраструктурни проекти ќе бидат од големо значење за локалниот економски развој на општината.